Четврток, 11 мај, кратки вести во 12 часот. Кон крајот на месецов се очекува ублажување на состојбата со педијатри во одделението за детски болести при Општата болница во Охрид. Од извори во болницата Охрид Прес дознава дека периодов се работи на комплетирање на трансферите на педијатри. Детското одделение година и пол работи како дневна амбуланта. Од менаџментот на Охридската болница неодамна потврдија дека е одблокирана сметката на установата и дека после подолг временски период се испратија девет нови доктори на специјализација, меѓу кои и на педијатрија, со што се прави планско пополнување на одделенијата со дефицитарни специјалисти доктори, а тоа ќе продолжи и понатаму. И Охрид е меѓу градовите каде оваа сабота ќе се одржи Генералка викенд во организација на компанијата Man and Mountain, а со поддршка на Пивара Скопје, Пакомак и Нула отпад. Целта на акцијата е подигнување на еколошката свест за одговорност кон животната средина и природата. Кон акцијата се приклучуваат Општина Охрид и јавното претпријатие Охридски комуналец со чистење на плажите Грашница, Горица и Свети Стефан, а во акцијата може да учествуваат и сите заинтересирани граѓани. Сара Ѓорѓиевска од градскиот кошаркарски клуб Охрид е меѓу избраничките на селекторот на женската јуниорска репрезентација и ќе биде дел од женската кошаркарска репрезентација до 18 години, што ќе учествува на Европското првенство дивизија Б, кое во периодот од 30 јуни до 9 јули ќе се игра во Софија, Бугарија. Во поширокиот список на кошаркарки на кои ќе се смета во подготвителниот период е и Климентина Модева од клубот Струга 2009. Подготовките, односно селективните тренинзи, ќе се одвиваат во Скопје во Кале, а првиот тренинг е закажан за понеделник. Времето денес претежно облачно со повремени врнежи од дожд, дува слаб до умерен југоисточен ветер, максималната температура во Охрид до 15 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.